Теглата домашен ајвар годинава ќе достигне максимална цена, а пресметките се дека без моркови и домати таа може да стигне и до 400 динари. Пресметките доаѓаат од следните калкулации. Колку пиперки се потребни за една тегла ајвар да се направи? 1 кило пиперки колку треба? Толку, мајка, 1 кило треба. 3 кила, 1 кило ајвар. Па 3 кила најмалку. Па 2 кила. Е, тоа не можам да кажам колку се. Зависи од квалитетот на пиперот. Ова упатува дека ајвар годинава ќе се прави помалку и од лани и дека тој дефинитивно преминува во деликатес и наместо омилено сезонско јадење сега ќе се јаде многу помалку. Ја оваа година не мислам да правам, многу е скап пиперот. Скапи е, голема. А, море некој ич. Па многу се скапи. Се е скапо, се више, готово, живот нема. Точно. Можеби ич. Затоа што е многу скапо. Не е само пиперката, треба да го изработиш, треба дрва, треба се. Да, да, да. Нема економија што може да покрие тоа. Па мосли нема ни да се јаде. Сигурно, цените многу влијаат на тоа колку луѓето ќе купуваат. А цените годинава не за сите се добри, бидејќи пиперот на штипскиот пазар се продава за 60 денари, но на некои други места тој е и поскап. На ова секако треба да се додаде и цената на зејтинот, па се испоставува дека за килограм ајвар потребни се најмалку 3 килограми пипер, што заедно со трошокот за дрва и струја ја гради цената до високите 300 денари за тегла.